Овозможено од Меркур Македонија. Добре ми дојдовте. Вие сте на Телма, ние сме во хотел Лимак, а ова е нешто конкретно. Денешната тема ја предложивте вие, а гласи вака. Кој треба да ги воспитува децата? Мажот или жената? Бабата или градинката? Учителката или интернетот? Дали важи правилото дека се што е лошо кај децата потекнува од родителот кој што е помалку присутен, а се што е добро секогаш може да биде и подобро? Ке го поставам и прашањето, зошто се вели? Убав на мама, а паметен на тато. Денеска ќе го продискутираме и прашањето. Живееме ли во време кога образовниот систем е сведен на мое да си ја предадам лекцијата, а домашниот систем е сведен на нека игра на компјутер, само да е мирно. Денеска со моите гости ќе евоцираме спомени од нивното детство, но и ќе продискутираме и ќе прокоментираме. Каков е денешниот начин на растење и на воспитување на децата? Ова се моите гости. Тоа е најпознатиот македонски боксер со европски трофеи, безброј победи. Во семејството биле 5 деца, а сега е татко на 2 сина. За неговото растење, за бандите и докажувањето, кој е најачи, ке ни зборува единствениот Вели Мумин. Таа е мајка на Кирил и Илина, која за малку ке се викаше Северина. За себе вели дека пред да ги роди децата не била задоволна од својот изглед, а сега, после 2 деца, целосно е задоволна од своето тело. За тоа кој е добриот, а кој лошиот полицаец кај нив дома, ке ни зборува Сара Мейс. Ако бараме поговорка за неа, тогаш каков татко, таква керка, комплетно и одговара. Татко и Лазар беше режисер на Дајте музика пред едно 20-тина години, сега таа е одговорна на истото шоу. За тоа колку има разлика во однесувањето и темпераментот на денешните и тогашните деца, ке ни зборува Цаци Паковска. Од стручно забавна гледна точка со слоганот «Се за децата». Своје видување на темата ке побараме и од Чичко Докторот, коавтор на педиатрискиот прирачник за првите 6 години, Ангелчо Андоновски, специјалист педиатар. Значи, прашувам на почеток секогаш дали имате замерка на најавите. Не, супер, беа. Добро. Е, сега, Цаци, бидејќи оддамна не сме те виделе на ТВ екраните, прво да кажам дека ми задоволство што си тука и да ни кажеш каде си. Благодарам прво за поканата. Тука сум постојано, во Скопје. Ама ти нема на телевизија? Па добро, сега улогите малце се сменија, нешто што беа навикнати гледачите да ме гледат пред камерите. Сега сум зад камерите, како продуцент и автор на детскиот серијал Дајте музика и тинеджерската серија Тин Кам. Ја погодив ли поговорката? Каков, каква керка, таков татко или каков татко, таква керка? Па да, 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 да. Добро е. Вели, ти си најстариот од петте деца, така? И колку браќа имаш, колку сестри? 4 браќа и една сестра. Е, сега, обично викаат дека тој што е најстариот е најпривилегиран. Ти беше најпривилегиран или се беше по твој грб? Па, све на мој грб. Добро, од почеток бев привилегиран од мајка ми. Прв син, знаеш како е, ама потоа... Ај сега завршува ги тира во тите на сина, на браќата. Колку сте разлика со браќата и сестрата? Па, првите двајца сме по 2 години разлика. После тоа, Ален има 26 години и Анита има 22 години. Добро, и сега си одговорен за нив или не? Аха, добро, сега си одговорен ти за нив, пак не, или не? Не, секој сега. Веше сам, секој сам. Одамна заврши тоа се. Добро, да. Хајде Сара да те прашам, како тоа од Илина Северина? Епа, ако го погодеше датумот, ама среќа, девојчето си се роди убаво на 10 септември, така што Илина затоа искочи. Аха, значи ако беше на 8 септември, па требаше шега беше, значи дека нели северна требаше да стане на 9 и тоа беше шегата. Добро, ама или да. Денка. Си знаеш кога се роди девојчето, рече не ме мешајте со такви трач муабети ве мола. Вие си знаете. И таква си е до ден денеска, нели? Да. Своја. Да, да. Она си го тера своето без разлика на се, мислам. Се бори, што е супер за неа, само што
тешко е за родители, ве, ама се слогаме. Млади сте, имате, чекај, не дошле тинеджерските години. Добро, чичко докторе. Значи, морам да прашам, дали најдовте волшебна формула при која ќе ги натерате децата веднаш да кажат ако треба да им се прегледа грлцето и како тоа диши-диши да не станува толку и да не биде толку травматично? Благодарам прво на поканата. Темата прекрасно избрана, гостите исто така феноменални и вичити во својата работа и во познавањето на семејството и што значи како да се подига сето тоа да биде како што треба. Ќе кажам дека волшебната формула одамна е измислена, но сега ја потенциравме веќе. Тие самите викаат, а значи не ги чекаме. Единствен проблем што сега имаме моментот дека не го кажуваат македонското, туку го кажуваат англиското, баш токму онаа тема на која што сите сакаат нели да поговорат. Билингвалност е убав момент, но сепак да кажеме дека цело време борбата и залагањето е да имаме здрава нација, да имаме здрави деца и кон тоа се стремиме и се бориме. Менталното здравје исто така побитно како и физичкото здравје, поготово во овие моменти кога поминавме еден горем и тежок период на ковид криза која што секаде во светот па и кај нас остави големи импликации, големи трагови. Среќа не по децата толку многу. Дај за диши, но, диши да ќе видиме кажеш. Да кажеме дека па баш толку тоа беше диши. Ајде, диши, кажи ми, значи диши, диши, дали може да биде нетравматично за децата? Може да биде нетравматично ако чичко докторот биде многу посмирен и не биде облечен како чичко доктор. А тука нема тоа момент. Загревање на стетоскопот да не биде. Нема ладен? Сега веќе, значи тие веќе знаат, се виделе веќе на YouTube, ова е YouTube генерација сега со која што работи. Да, значи ги расипа децата YouTube. Добро. Е сега, ајде како бувате во емисијава да ми кажете дали се сеќавате на некоја песничка од вашето детство и да ми изрецитирате. Цаци, немој да користиш од дајте музика, значи од твоето детство. И ти немој таму од Јилина. Не, не, од моето детство, дајте музика. Од моето беше. Не, не, јас веќе беше средна школка. Да не користиш од оваа, дајте музика, па од ним да ми рецитираш. Имате ли некоја? Вели, се сети? Тоше, Тоше и Никола, Никола. Ајде, Тоше, Тоше, како беше? Ето Тоше, тој Тоше. Денес тој пак во ќоше. Кој ја исти, така. Во ќоше си ти, нели најмалиот сте во ќоше? Ја там додека учевме таму, од прва до осма имавме така. А, ти беше казнуван. О, да, и за тоа ќе позборуваме. Добро. Ке изрецитир? Кој си носи чадорче, не наврнува, ај си поминува. Та имаше. Не настинува. Да. Одлично, уште? Па, стварно актуелно беше. Елко, идем денес. Ајде. Елко, Елко, порасни уште 2-3-5 и за да може дедо Мраз дарови да рели. Да, одлично. Цаци, уште ти ми остана. Слушам. Од Роби и Вилјан. Гарат, мој десет. Югославија. Баш такво ја скажам. Брзај, брзај, прва чек од школскиот двор. Тоа се не песна, тоа се кој корба. Па добро, ајме да ти изгледам. Оле-ле-ле. Да. Чека учителка. Со мајчински збор, тоа е тоа, добро. Да прашам што ви кажувале по дома или што никако не смеело да направите, односно што ви викале срамота е. Ајде, вели, што е срамота, што ти викале не смееш да направиш? Не, ние имавме проблем зашто јас сум од Ѓорче 2, близу до Саре, тука мостот, тој германскиот мост, не знам каков е. И проблемот е беше што ние по целен бевме на Вардар и игравме оние они игри олди, брканица под вода, со гњурење, со отворени очи. Тоа беше многу бава игра. И по целен таму и од другата страна имаше, како се вика, ченки, имаше, како се вика, лубеници. Така да не треба да идеш дома да јадеш. Значи, сакаш да ми кажеш дека не било срамото да се послужиш. Е, сега, кога ќе идеш дома, е, тука е проблема. А те познава? Кај се, ако сите вакви. Оне ти ми кажат. Пошто ние не сме бели, знаеш, и сега црно, и одма се познаа. Ага, кога ќе напри со ног и се познаа таа. Сакаш да ми кажеш дека не ви беше дозволено да крадете. Да, тоа беше казна. Да, ако дојдеше, све додека не те фатат. Ако дојдеше некој комшија, тогаш имаше проблем. Колку пати те фатиле, кажи? Па банда бевме тоа. Банда, е тоа реков. И се надпреварувавте кој е најјачи, така? Банда, да, да. Така беше времето интересно, многу го. Многу го се разликува. Добро, ти беше најјачи, предпоставувам. Не. Не? Не, тоа. Ние бевме мешани, турци, албанци, роми, секакви бе.
дури англичан имавме после дедоа некој. Свашта. Мултиетничко општество. Мултиетничко општество. Ајде. Живеевме супер. Докторе, да слушнам, значи што било срамот или што не се толерирало кај вас дома? Срамота беше кога ќе дојдат гости да се фатам прв за масата, мислам. За кидлата. Да. Или ќе кажа немој да ги допираш тие, те молам, знаеш. Тоа се трауми од детството. Немаше те молам, него директно те отстрануваат надвор. Имавме среќа да кажам дека си имавме баба по која што не чуваше, тоа е мајката на мојот татко, која што беше навистина, како да кажам, жена која што посветуваше многу големо внимание на семејството, така да баба веќе ќе ни подготвеше доле нешто, за да ние не крадеме горе од масата. Така да. Имаше и друго, да, едно, најадеш детето и кога ќе отидеш на гостот да не даде. Немој тоа да го пипеш и така натаму, така да тоа главно беше и она дека јас кој ќе доеше момент да сите гости нели веќе се така по на некој начин цугнати по нели овакво, ја доаѓав да занимавам тоаш и да замарам на некој начин, сакав да им бидам у центар на пажња. И кога ќе си отидат гостите, признај, сите доаѓавте да се најадете. Да, апсолутно. Апсолутно. Тоа што останало за резерв, пошто ние веќе бевме најадени. Ако тренираш некој спорт, мора да покажеш пред гостите. А, пред гостите. Тоа правиш карате. Мораш да кажеш. Добре, сине, браво. Да се поклониш на крај, да ти кажам браво, браво и тоа е тоа. Добро, Цаци, како беше кај тебе? Значи, што беше срамота дома, што не смееше да направиш? Па не знам, некои работи што за некои родители биле погрешни кога нивните деца ќе ги направат, да речеме, татко ми се смеел на такви работи. Ке дојде комшија кај нас на врата, Цаци, нешто направи на улица, и он во ред, и бодега, како им напри на улица, како им кажи, ја вака. Уште еднаш кажи како им напри. Значи, он не ме казува за тази работи. Така да, дека нешто било срамота, срамота е да се краде и да се лаже. Тоа, знаеш, како некоја поговорка што колку и да не е смешна и банална, ти останува некаде во некоја вилга и сваќаш во животот дека треба да си честен и дека да имаш добри намери. Одлично. Сара? Кај тебе шо беше срамота? Не смееше да се свири после 10, зашо обавезно ни се качуваа комши. Тоа беше една забранета зона. И да се пушта музика после 10. Се разбира, не смееше да се лаже, особено дома и домашните. Исто така да се краде. Памтам, мојот први последен обид за кражба беше како сенка, го памтам, зашо бев во градинка практично. По заемице е тоа, не е краде. По заемице. По заемица? Чекай, Вели, само секунда да го прашам, Вели, значи по заемица е. Ги јадеш лубениците и им го враќаш семето? Тоа ли е по заемица? После мама иде да плати. А, мама иде да плати, добро. Ми се допаѓа, продолжи. Значи тоа го памтам, од сите работи точно тоа ми е силниот спомен. Како, така, сите да заспијат, чекаш па да го вратиш, демек да не те приметат дека си го зел предходно. И кај нас, моите многу држаа на тоа да почитуваме авторитети, односно учителките, наставничките и професорите во школа, требаше да се почитуваат. Така, добро. Сега ќе преминам на брзи прашања, за да видам како вие размислувате во кој правец треба да оди воспитувањето на децата. Ајде. Значи, одбирате едно од овие понудените. Дали со децата треба да бидеш другар или треба да им бидеш авторитет? Па би рекла дека би требало да бидеш во одредени моменти другар, но секогаш да бидеш авторитет. Добро. Ајде, Вели. Дали со децата треба да бидеш другар или треба да им бидеш авторитет? Па јас секогаш прво гледам да сум другар со нив, затоа што преку спортот и она што јас ги тренирам, бокс и други спортови, тие дидактични, за флексибилност. Поготово за очниот нерв е многу битно за деца. А во боксот, примерно, тоа е многу битно. И за понатака во животот, значи, треба да си флексибилен, да имаш очен нерв, побрзо реагираш. Да видиш откаде. Со мозокот исто, кога имаш контакт со особа, значи, треба со мозок. Секој сум бил да бидам другар и ден-денес сум со ним. Добро. Авторитет некој е само онака кога нешто е епнен, ке претерат нешто е епнен. Добро. Што е, значи, повеќе другарка. Добро. Во модерно време ние сме брат
Нели како кажеме да, ние сме на брат брат така дојде времето. Така ли е? Така да сметам дека на вистина само преку таква врска, некоја блиска, тоа ќе очекуваш искреност. Така ќе ги научиме децата на искреност. Ако на вистина функционираме, не до степен да ги ние замараме или он да ти каже да ти затвори врата, каже ама не ме замара. Ама треба да функционираш како баш онака брат, да имаш интимски и за интимни прашања машко со машко. Јас ќе кажам дека кај нас не е табу тема и сопругата говори со машките за интимни работи, за се што се случувало, така да мислам дека треба навистина близина, бидејќи само така можеш да изградиш вистински авторитет преку разговори дел. Така кога значи, првпат ти рече кај си бе кога... брат, како се почувствува? Прекрасно. Прекрасно. Два чекам некој да ми каже, значи затоа зашто ми фалеше нели она пошто се раздвоивме нели со братот кој што се трна по свој пат, ја по свој пат. Ми фалеше она брат брат затоа што бевме како близнаци. И кога првиот пат синот големиот ми рече абе брат чекај се, не ме замара. Значи тоа ми беше најинтересантен момент, така да и малиот го научиме да се викаат брат брат, бидејќи тие се братчиња и така треба. Така? Да како е кај тебе авторитет или другар треба? Па јас мислам дека треба да има златна средина, мислам дека треба да има дефинитивно и авторитет заради тоа што кога се спрема белја, мора да уклучиш авторитет. А кога, пример, треба да поразговараш со детето и да извлечеш нешто што ти е важно, например, не знам, у тој момент треба да си другарка. Мислам, не само сега конкретно во дадени ситуации, но треба да има и таа близина и таа врска на другарство, но секако треба да треба родителот да биде авторитет на детето, зашто иначе би немало узди некако така да заклучиме. Родителот значи... само никогаш нема да биде другар, да не се залажуваме, затоа што децата ни ги сервираат информациите што сакаме да ги чуеме. Значи толку се интелигентни дечата, јас поаѓам од себе. Значи јас сум кажувала дома само тоа што ми одговара, а не се. Да не веруваме дека децата се кажуваат дома. Кажуваат само да таму, на пипета, брат, ти, како е само тоа. Добро, значи кажуваат тоа што им одговара. И другари имаат, никогаш не гледаат во родителите другар. Меѓутоа, другарски однос, дека нема да го осудиш, дека ако добија ниска оцена или дека направи некоја билја, дека треба детето да знае дека во секое време родителот е тој кој што може највеќе да му помогне и дека за се има решение. Да знае дека може се да ти каже, а дека на дневна основа ќе ти репортира што се случило, како се случило се, воопшто не треба ни да каже. Ама и не треба да ти репортира. Не, јас сум баш сум репортирала дома, рататата што треба што не треба све. А пример брат, ми со клешти да му влечеш зборови, нема шанса. Карактер е во прашање. И сега сме такви и денес. Тоа да, индивидуално да. Да, да. Ајде сега да прашам, значи дали децата треба да те викаат по име или да ти се обраќаат со мамо или со тато, вели? Па мене повоам ја со тато. Така? Што по име? Добро. Ја никогаш татко ми не сум го викал по име. Со мама и тато? Тој пресладок збор, мамо, мислам, ще за да не го слуша некој. Добро, кај тебе, Цаци? Мојот син ме вика мамче. Мамче? Да, добро, така да. Ама тоа не е дека како треба, тоа детето како чувствува. Си наоѓа некој мамо, мамче, мами, некако си наоѓа и тоа е едноставно воспоставен однос. Јас сега на мој 45 години, нормално на мајка ми не викам мамче, не го знам да ги кажам и оци, лаки, на галено, да им се обратам. Да, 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 да. Некако на што текот на времето. Мене дури ми е смешно кога 50 годишен човек кога зборува за собствената мајка, не вика мајка ми, него мама и тато. Мене тоа ми е смешно на пример. Добро, добро. Тоа значи идеме до 20 години сами да пазаруваат. Па, главно ме со тато, нели како ја кажам, бидејќи сепак нели кога ќе дојде моментот да се дава пари за искачење ќе биде татичко. Брат, брат, да го сами да разговарам, али у глобала мислам дека да се обраќаат, внимаваат и двајцата, нели да слушаат. Битно е како окружувањето дека и ние навистина кон своите родители ден денеска се обраќаме со мама и тато, нели, мајко и така натаму. И сега модерно е нели тоа со малку тепање на мајко. Нешто што ќе се машки, па мајко, кажи, мамче, кога треба се земе, нешто и така надо. Ама добро, за често на обраќањето и со име на кон родителите, дури и на галено. Да, тоа е, еве, кај нас конкретно дома тоа не се случува. Не. Како е кај новите генерации? Се обраќаат со мама и со тато? Сите, мама и тато. Мама и тато. Значи, кога зборат, кога треба да раскажат нешто за собствената мајка, не кажат мајка ми, не кажат мама и тато ќе дојдат да ме земат, значи тоа ми е мене како од градинка. Добро, добро. Е, сега вак. Дали децата смеат да ти контрираат и да ти се спротиставуваат или мора секогаш беспрекорно да слушаат и да потврдуваат?
Ова не важи прашања во 2023-та. Некако не повториш 76 пати и 78-миот пат да повежиш тон. Контрирата. Иако, тоа е така се гради карактер. Јас му дозволувам. За тоа ми е прашањето. Значи, дали треба да контрираат или треба да се... Нормално е проценуваш ситуацијата кога има нешто каде што не смееш да дозволиш. Едноставно, твојот збор мора да биде конечен, затоа што тоа е некаква си одредена животна лекција. Меѓутоа, па треба и на детето да му дозволиш да се држи за собствениот став, затоа што така и се добива самодоверба. Ако знае дека доколку има став и доколку го брани својот став со аргументи, не слепо, дека утре може нешто да добие само со став и упорно се добива и се успева во животот. И треба едноставно да им дозволиш на децата да имаат и собствен став. Одлично, вели ти како размислуваш? Кога ќе им кажеш на децата како јас сум рекол или ќе ги слушаш? Не, мене имам проблем до оној момент кога ќе ми изморат веќе со борење со шетање. Моментот кога они сами ќе останат. Е, тогаш има на тепање, а браќа кога се тепате, се ми јасно, да. Тоа, ама не се штеда дич. Е, тогаш ја малце повисоко така. Аха, тогаш, значи им кажеш, ја како дури, ти кажа? Дури, нешто, не можеш да ги откачиш двајцата. Е, па сега, твој се! За тоа се степене, такви! Има нека крв така, дива. Да, па твој се, добро. Како мислиш, значи, дозволуваш да имаат собствено мислење, собствен став или им викаш, моето е закон? Јас сметам дека... Таа дарба која што ќе ја наследат нели нормално треба да биде еден од тие дарби треба да биде и карактерот. Секој треба да има свој карактер, да бидат цврсти у карактерот. Мислам дека сакам да ги изградам во вистински луѓе да бидат борци. Добра. Не да бидат оние кои што ќе се подлечат под сенката на тато или на мама и така натаму, него да знаат да бидат борци, баш токму тоа спротиставувањето на мене ми се и допаѓа. Не е контрирање, значи него спротиставување. Многу знаат дека нормално разликата... Ама со аргументи? Да, абсолютно, да. Кога ќе нешто стане збори, дискусија, онаму кај што сме вичити, мораме да им го предадеме нашето знаење и за да знаат што треба. Но, сега чичко Google е тука, па може да прашат, но тоа стануват за друг момент, нели дискусија. Ќе кажам дека на вистина треба да имаат карактер и буквално да можат и да се спротистават кога, а и да знаат и да признаат кога нешто. Само да бидеме внимателни вака во емисијава, кажавме дека е дозволено децата да се спротистават, да не си го врзете тоа здраво за готово. Не дека е дозволено, меѓутоа, значи кога ќе се спротистави детето, треба да му дозволиш да има став со аргументи, а не и неатење. Јас ја чашата ќе ставам лево или десно, такви банални работи е, ќе му спукаш на детето и нормално дека ќе биде по твое. Меѓутоа кога се зборува за одредена тема, има мајка од една, што има мајка? Од една соба у друга и пишува донеси ми вода, разбираш. Тоа више не. Та, има и такви се. Неки ме со среќа. Па јас тоа, да, неки ме со среќа на тие мајка. Па јас го одговорив ова прашање на почетокот после најавата дека всушност ми се допаѓа тоа што пример Илина се бори за Кирил, сега не можам да зборувам зашто е премногу мал. Ќе се покаже. Да. Пример Илина е голем борец и тоа многу ми се допаѓа за неа, за каков човек станува она, зашто се бори за она што го сака и за своите цели. Нели нормално можам да ја ислушам ако сметам дека има поента, ако ми вреска за да легне на земја во продавница, нормално дека ќе ја земам тоа и дека ќе ја однесам во кола, да. Тоа сите сме го правеле, нели? Сакам да кажам за визи за што. Во продавница. Може да ја ислушам ако има поента и дој дозволам да можеби да биде понедино, можеби да, може добро. Разбравме. Сватив кој е добриот полицајец кај вас дом. Димитар. Знаете како за кога се работи за држење на аргументи и дебатирање, секогаш е карактер. Има луѓе и возрасни кои што се борат за собствениот став, има луѓе кои што воопшто не влагаат во дебата, си се повлекуваат, викаат ти збори, така и со децата. Не, карактер е во прашање. Децата според мене се раѓаат со карактер, ние малци им помагаме, ги модифицираме и средината исто така. Прво родителите, потоа и друштвото. Но поентата не е дека ние не можеме се генерално да зборуваме дека детето треба да ни одвраќа. Не, него има деца кои што едноставно нема ни на крај памет да им текне да се држат до ставот и дека да треба да бидат упорни за да дојдат до тоа што еве го намислиле. Исто така и ке возрасните. Има што не сака да се расправа со детето и затоа му попушта. Затоа што едноставно не баш кој ќе биде поупорен, дали ќе биде детето или родител? Инстаграм има. Па серии треба ли да ги гледа некои серии?
Аха. Тие, турски, италијански, германски, какви не серији. Аха, и мајката неќе да се разбира за гледаш. Телефонот и цел или па некоја друга работа има. Аха, значи мајката за да се изгледа серија не се расправа со детето, терај по свое, така и му дава телефон. По принцип, види, по принцип децата треба си го да го пуштиш до онаа мера додека он сам истражува, онаа мера кога веќе претерува тоа што треба мајка. Треба да се покаже која и сега се има три фази. Фаза кога е многу мало, тоа само му збориш полека. Има фаза 5 години која више те нервира. Тоа ше е метод. Е, сега више 10 години, 12 години, тоа више ќе разговараш со него. Гледаш више појаке. Добро, тогаш може да се буткате на раз. Е, сега вак. Дали треба да ги исполнуваш ветувањата или чекаш да забораваат децата? Не, сега. Кога даваш ветување, чекаш да заборават или го исполнуваат? Па има деца, денешниве деца, да, денешниве деца, од што премногу ние како родители сакаме да им обезбедиме. Добре. Апсолутно се не манкаат од ништо. Дали се тоа првите години играчки? Значи дури детето не знае веќе со што да се вати, со која играчка да почне да си игра. Етикети, па потоа значи се има од играчки. Значи премногу им се заситени сите сетила. Со боксерски ракавици кога му дадат. Играа како муште мало, ја Максимилијан и Кристофер 2,5 години и 3,5 години, јас сум ги носил со мене на тренинг. Со рукавици, со све, имам и слики, па е лепота да ги гледаш. Така, значи таму е сега Максим е малце по-друг, ама Кристофер е по-так. Па добро, не веќе тоа може и на мајка му да повлече, нели? Да. Муабетот е дека зависи од детето. Зависи што ќе му ветиш на детето. Поентата е доколку ветиш играчка, детето дека не ја добија денешниве деца се качуваат на глава. Апсолутно. Значи, толку се упорни што предпоставувам дека ако со таа упорност прераснат во возрастни луѓе, барем нешто ќе бидне од оваа држава, пошто ние не сме биле толку упорни. Кај нас упорноста не влијала ке родителите, те погледнат дека ај јас кажувам и толку. Денешниве деца дека не добијат, така дека не добијат нешто, супер, не точно дека треба да ги исполнуваш ветувањата во смисла да размислиш што ветуваш. Пошто ако не можеш да го исполниш, не го ветувај. Тоа е дел од карактерот, утре и детето ќе знае дека никој ако нешто му каже дека тоа е ветер и магла, дека нема тежина зборот. Да се согласиме дека треба да се исполнуваат ветувањата? Да, дефинитивно. Дефинитивно да не чекаме да заборави таму нешто ако чекал да заборави сигурно 100%. Хајде ќе кажам и околу тој дел ветувањето е многу битна работа затоа зашто тие подоцна ја носат у себе и знаат дека и тие кои ќе обеќаат нешто кои ќе ветат дека треба да го исполнат. Исто и тоа една игра каде што психолошки може да влијаеме на нив како да се научат за понатаму живот. Значи ветувањето треба да си држи збор. Значи само тоа ќе стане вистински човек. Ако продолжи да мафта и да научи, ние никој не е безгрешен, да се разбереме. Така. Работата е дека ќе научи дека може да мафта и ќе те манипулира. Децата се го огромни манипуланти. Тоа предмалку, значи околу целата ситуација, значи толку да не го даеш ти прирачни. Е, од кого го зимаат тоа? Таткот или од мајката манипуланта? Баш буквално и прирачникот тоа го опишавме еден дел каде што конкретно се збори за психологијата на децата, нивниот моментален раст и развој од 0 до 6 години. Видете, од 0 до 6 тие стекнуваат се. Од 6 до 9 почнуваат да го усовршуваат тој модалитет и што треба понатаму да како да се однесува. Јас ќе кажам дека на вистина карактерот што си го вроден е вроден, таа си кажа дека се моделира, тоа е точно, се моделира. Ќе кажам дека младите родители многу веќе е презаситено со информација во општество. Значи гледа, дури уклучуваат YouTube, а ја стално кој ќе дојдат кај мене ќе почнат да ми објаснуваат нешто. Ја викам, дали се консултирате со Yahoo, ако Google сте го исчитале, со Yahoo кога доаѓаат на преглед, така? Нормално, да. И веќе она YouTube генерација зашто е нареков не е само кај децата, таа и кај нас возрасни, дека се можеме на YouTube да најдеме, не векам песна ми тренери така се. Али како да се направи тоа и тоа, не најглупавите прашања ги има веќе. Како да се излечиш? Да, како да се лекуваш, зашто да не подам на доктор? Што треба апсолутно за се. Така да баш буквално кога станува збор за тој прирачник, кога го создававме прирачникот, нели, од 0 до 6, природ педиатриски прирачник инаку, баш буквално опишан секој чекор на еден родител што треба да направи со своето дете. Дали е температура? Упатство за употреба на дете. За употреба на дете. Од 0 до 6, дали тогаш
треба да проговори, дали тогаш треба да му се случува тоа, дали има температура, што треба се направи тогаш и така натаму, и така натаму. Едно кратко сюжет сакам да кажам дека навистина задачите се наши како ќе си ги воспитаме деца. Тогаш да внимаваме што ветуваме. Така, е битна, добро. Се согласувам? Се согласувам, ние сме им пример на нашите деца. Мислам, ако ние го исполниме ветувањето, тие ќе знаат дека баш како што каже докторот. И тие во иднина ќе треба да стојат за својот збор. А доколку ми нема поента скроз да не им го исполниме ветувањето, као, ај, нема врска што, не разбирам. Мислам, ако веќе им ветуваме, тоа значи дека имаме некаква цел. Не знам, ние не или не и ветувавме дека ќе одиме со шатор горе над Пинтија, пошто не можевме во моментот да ветиме повеќе. Доколку не се премести у спална навечер, пошто бевме на една програма за спиење и сакавме да си останува во својата соба до сабајли. И на секој трет ден имавме распоред, лепевме на вратата, лепевме стикери. Оваа програма е преку доктор Гуднајт, морам да кажам, зашто се кажувам како сама да си ја измислувам. И практично на секој трети или четврти ден ние исполнувавме некое ветување и најчесто беше некоја таква, зашто добар систем. Сакам да кажам, има цел кога ќе го исполниш ветувањето. Добро, во мое време кога ги воспитував децата немаше такво, мислам се да, малиот се уште, меѓутоа немав YouTube за големиот, па да можам све да прочитам, да најдам, ја по старински систем го воспитувам. Е сега последното прашање, слушајте. Каде треба да стојат парите на детето кој што му ги даваат за родендени, за слави и така натаму? Кај таткото може. Дали треба да... Кој треба да ги чува парите? Майка, дали... Слушам. Во дали наше сме... време, кажувај? Значи сите пари беа, дајте ги парите, деца не чуваат пари. И нормално тие пари... И не ги враќаа, мислам, од тие пари, ни драга, ни глас. А од друга страна, па мислам дека тоа е правилно, затоа што, ке му се на дете пари? Детето не треба да има пари, ниту да допира пари. Зашто? Добро. Нема потреба да допира пари. Тоа е твоето мислење. Али полбо да му дадат пари, него да му дадат лижерче. Да му дадат лижерче. Кој ќе дадат на гости, знаеш? А, добро. Сега да, сега и тоа има, не му носете чоколади, ќе му се расипат забите, пари, да. Гадарче, па алергична е на глутен, има так. Каже ми кај тебе? Вика, кога... мене секогаш парите стоја кај бившите сопруги. Добро. Затоа што ја не знам многу така. Аха, значи парите кои што им ги давале на децата стојат кај сопругот. Секогаш биле кај. Добро, имаа право да ги потрошат или? Па да, секогаш купувавме нешто што им треба на децата. За нив. Добро, значи се трошат парите за децата. Добро. Ајде, доктор. Некогаш. Понекогаш, добро. Извади одговор, ајде. Све зависи кој дома е финансов директор. Добро. Не, а парите вообичаено од децата стојат кај мајката, нели? Може таткото мора нели да биде тој кој што ги носи парите на некој начин, па после мајката пак му ги зима нели парите и на доктор. Тоа е вообичаено. Мислам џабе да не правиме некој топик кога таа е вистината. Круке, круке. Значи парите и на таткото и на децата кај мајката. Добро. Можам да кажам од својата тетка научив дека парите поубаво стојат кај жените. Мојата тетка беше таков домаќин, како ја кажам, и ден денеска, кој што увек знаеше, нели, кога ми требаше највеќе пари да извади пари, бидејќи, нели, дај ми пари за тоа, нати, знаеш, пари, стоја кај не. Ама не ги признај дека не си ги пријавувал дома. Секако дека не сум ги пријавувал. Добра, ама тоа е. Многу тешко време беше на заработка тоа време, да и сега. Се шалам, нели, тоаш не бевме едуцирани, не бевме школувани, тоа заработувавме на друг начин. Така да навистина парите се знае кај стојат, на деца не треба пари, се слагам. Освен нели еве сега модерно е време, зависи од возраста. Банк. Големиот нормално доаѓа и те моли, дај ми, јас веќе излегувам, имам роден ден, сакам такси, сам погасно се работи. Да, така, инаку да, за децата не треба пари да има. Не треба, добро. Кај стојат парите и колку до сега си потрошила? Или не, вака. Не слушај. Ние сме четири држави дома посебни, секој има посебен новчаник. Или нас има исто така нези новчаник и Кирил. До душа, дворот кога го средуваме, од на Илина новчаникот малце, имаше одидено, ама од после дворот, значи, од тогаш не се взима ни парите, значи си има. Практично, добра поента дека нема зошто да им се парите на децата, ама има, ние знаете како ги употребуваме преска, имаше едно прашање, Снеже, со што не плашеле нас, дали со Баба Рога или не знам што. Ја у ствари сега сваќам, размислувам на глас дека ние ги плашиме децава со нивните новчаници. Така ти ги парите. Или не имаше направено Белја пред некој ден, ја имаше изгребана мојата кола. Ајде, раскажи ни ја Белјата и, ке, и замолам да ми дадеш видео од Белјата. Значи, Илина... Значи...
со цела среќа зема и си нацрта, да. Си го напише името на колата. Ништо така требаше беше. Да ја носам на танци, она остана да ме почека, беше во двор, понекогаш ја оставам во двор да си игра. Па нормално пола дворот е нејзино да го купила. Денот, да. И нема врска, она беше во двор како и многу денови кога била во двор. Нашла каменче и се потпишала, барем да го погодиш името, Илна напишала. Добро. Јас утрото дента ја гледам колава, не ми се верува, значи некој ме мрзи. Вративме на камери и буквално ја гледам како вака се потпишува, се трга, се радува, жива, срекна. Продолжува кај колата на татко и се потпишува, се враќа, го гледа, се радува, се продолжува. Сеќа ти видам баш 2-3 дена пред тоа правеше она како се вика керамичка заштита нешто, па не се фати кај него. Ама затоа кај мене брендирана е, возам се. И како ја казнавте или што беше муабетот? Новчаникот Илина. Муабетот беше започнувањето беше со новчаникот, односно реков Илина за штетата ќе си платиш ти од твојот новчаник. Зашто ти ја изгреба и практично се уште го немаме тоа извршено, ама стварно планирам тоа да го направиме, зашто не знам, да ја научи казната. Вредноста на парите, а не може дете кое што не знае вредноста на парите да располага. И заради тоа сметам дека апсолутно не треба ни да знае дека имат и колку пари. Ние како родители може да одлучиме дека на сметка ставаме за образование, так. За одмор, за било што, меѓутоа детето не треба да знае за тие пари, додека не стане свесно, возрасно значи? Да знае да ги цени парите и да знае како се заработуваат пари, пошто ова не се заработени пари. Ова не се мои пари. Не. Тоа се подарени пари од родителите, од бабите и дедовците. Па бабата од чого сака му дава? Да. Тоа не се заработени пари. Да, тој тинеджерски дел да се помине. Ќе побарам еден джингл и ќе продолжиме. Епа, добро се вративме. Имавме фантастична дискусија, она која што некако го допревме, а не го издискутиравме, генерално беше со влијанието на интернетот врз децата. И дали на вистина интернетот е виновен што децата ни растат во еден полош свет, отколку ние што сме растеле. Ајде, таму ќе го погледнам докторот да почнеме со него. Пошто рече Google и Yahoo бараат диагнози, па да видам дали бараат на Google и на Yahoo како се воспитуваат деца. Самата тема, значи, кога ја почнавме, реков дека стварно на вистина денешните деца се YouTube генерација. Ние некако, да, јутубери, значи ние се па и тиктокери, не ви сега, не ви повозрастите тоа го сакаат. Ќе кажам дека колку е штетно, толку и корисно. А зашто? Треба буквално да и ние внимаваме на тој момент како нели да го распоредиме тоа кај своите деца, затоа зашто ќе зборам од сфера на она што јас го работам конкретно сега, дека на вистина им забрануваме телефони на децата, бидејќи тие го изгубија говорот, живејќи во тој виртуелен свет, изгубија многу, да кажам, семејни вредности кои што на вистина треба да ги слушаат. Што е најбитно дома? Да се слушаат милион гласови, да се слуша бучна музика, да се говори, да се разговара, да му влијаат такви, да кажеме, вибрации на детето и на неговото мозоче, не да му влијае телефонот, зрачењето од телефонот или такви глупости што ги гледа во телефонот. Ја не викам дека нема корисни работи кои што ќе научи, но во главном се претежно ние, да кажеме, ќе кажам дека и цртаните филмови ќе не се како поранешните нашите цртани филмови. Не, брутални беа нашите цртани филмови со чекање на филми, со колење. Беа и сега се... Томи Джери, што правил? Ама сега се уште по-брутални. Не, не веру. Да, сега се уште по-брутални. Изгледа ви се по-големи децата, не, сега се внимава... Апсолутно се внимава на содржината, дури децата како да ги растиме во некој нереален свет. Да, нашите бајки од браќата Грин беше дека вештерката ги зела децата, дека дошла магијата го изподела таткото, дека ги ставила во печка, хорор филм. Добро, тоа е другачи биле со друга порака, така. Со друга порака. Ама ние денес дека многу разговараме, децата мене син ми рекле, а како може да ги стави во печка и да ги изеде децава? За јаде луѓе? Значи ние не сме прашувале тоа. Значи нас било здраво за било, да, било со друга порака. Тогаш и сега се разликува. Силни војници. На вистина, да, и ќе кажам дека сега мислам дека и родителите треба да бидат многу едуцирани, да следат многу поучни работи, кои што за да знаеме правилно да ги наведуваме децата. Еве, јас ќе кажам дека на нашето, да кажеме, толку оскудно веб поле, да го крстам така,
излезе сајт кој што се вика Се за децата, токму она моја идеја и максима, каде што на вистина родителите од цела Македонија можат да добијат стручни совети да прашат конкретно за едукација и баш за своето дете. Значи конкретно и без разлика кај се наоѓаат у Македонија. Тоа значи, за прва кога одите на интернет, дам. Одите на Се за деца. Да, така би ми дошло, затоа зашто се тоа е прва да кажеме една искра во овој наш виртуелен свет дека имаме телемедицина, можам да кажам тоа, каде што советите се од стручни лекари кои што можат да добијат. А да не прашуваш добијат, по женски домаќински муавети, да не прашуваш да не Google прашуваш и Yahoo, Facebook, него баш да прашаш професионалци во секое време, веќе има и дежурен лекар. Ќе кажам дека на вистина сите препораки и совети кои што ќе бидат дадени ќе бидат корисни. Одлично. Така да и у ова време тоа е денешно, порак. Да. Во денешно време, значи, буквално да не се користат непроверени информации, туку информации од професионалци. Така, ајде, интернетот прави полошо или? Би се согласила со докторот, можам да додадам дека дефинитивно, особено за, сега не можам да зборам за повозрастни деца, ама за деца така до 6 години, родителите и така треба да го да знаат што гледа детето, да биде контролирано. На секој таблет има опција, дури и времето, кај нас е ограничено на 1 час на ден или на понекојаш ни тој не го користи. Но можеш да ги контролираш апликациите, игрите, сепак ние сме возрастните, ние сме тие кои што гледаме што гледа. И има добри работи кои што се за гледање и кои што се за поздрав, како Дајте музика, например. Светот на Биби, македонска продукција, ете да поддржиме. И на Глеј Преска спомнав, има исто така доста детски емисии на македонски јазик со македонска надсинхронизација. Тоа е најбитно, што е за да зборуваат македонски јазик, затоа што... стимулација, која мора да го слушаат нашиот јазик. Така е. Така што може да биде, како и се во животот, може да биде позитивно доколку ние си го видиме така и доколку ние го насочиме така. Се што е претерано, мислам дете да гледа 3 часа или не знам колку, на вистина не говор да изгуби, туку и очи ќе го заболат. Така, така, добро. Вили, што мислиш ти во однос на интернетот? Убо е што е, колку е добро, тоа ќе лоше. Само треба контрола, поготово кога има 3 години, дете, 3 до 5 години. Баш кога треба он... тие моторички функции да ги развие. Он ги како се вика ги умирува. Некои други работи гледа на телефон сасвим што не треба. Така, јас имам слушато дека дури проблем... децата на физичко кога ќе ми ја фрлите топката не може да ја фати. Нема, она што викам она јас моторика поготово не развија. Ние со бившата сопруга поготово пред 8 години први бевме мајки Baby Fit што го отворивме. Поготово дека мајки после бременост нема како да си ја врати ова, а и нема ни кај да гости детето. Аха, значи мајка заедно и бебе заедно. Нив, да, заедно со нив и тоа идеше супер, идеше така до еднакво време. Добро. До пандемијата. Јас тука некаде ќе ви се заблагодарам затоа што бевте прекрасни гости, значи ни останаа неодговорени прашања, што значи дека уште еднаш треба да дојдете во истиот состав затоа што навистина оваа тема е неисцрпна и генерално има повеќе области кои што треба да ги опфатиме. Меѓутоа и овие заклучоци кои што ги донесов, мислите ваши коментари, мислам дека ќе вродат со плод и дека нашите гледачи заради тоа што ти ја предложија оваа тема, дека ќе бидат задоволни од се она кое што го слушнале. Јас ќе ви ги поделам подаруците, само вие за крај размислете дали ако детето фати крив пат, криви се родителите. Кратко и јасно, јас ви ги делам подароците, а вие само размислувајте. Значи, нашите драги пријатели од Меркур, генералниот покровител, има за вас, а какви убави подароци, види, види, повели, значи сите ги имате, да. Повели цаци. Благодарам. Значи, таму вие ги имате, може се да си проверите. Докторе, витамини, минерали, Юро. Секогаш се добре дојдени, нели? Добре дојдени се, да, секогаш се добре дојдени. И ова, исто така, пробиотики, пребиотики, исто така, викаат дека во последно време многу, многу. За мозочето и за стомачето треба. Ете, така, да. Покра добре. Омегата. Така. Благодарам. Значи, имаме тука Pink Stuff, ова е паста за чистење. Чисти се, значи, ќе пробате по дома, па ќе ми јавите. Не знам дали чисти гревови. Тоа ќе треба да провериме. Имам Вардар, уште еден. Вардар чисти гревови. Вардар чисти гревови. Да идеме да се извањаме поеднаш. Да, у јануари е најубаво. Така ли? Добро. Тогаш ги чистат гревови. Добро, имам тука уште една терапевска крема. Со коли влегува? Хайпер мени, хайпер лейди. Генерално за намалено либидо. Слоганот е не се спушта, така да. Ај сега. Добро, добро. Да, да, добар слоган, нели? Да. Смисливте ли дали имате одговор? Дали ако децата тргнат по крив пат, криви се родители? Сакам само да ти се заблагодарам за поканата, пошто ти не одјави, нели, а јас и на почетокот не ти се заблагодарив, ти кажам дека навистина имав месите заедно, мислам дека супер прекрасна емисија и ти посакувам многу успех понатака, благодарам. Со нешто конкретно.
Мојето ќе биде кратко, зашто знам дека сме кратки со време. Јас мислам дека дефинитивно да би биле криви родителите, доколку детето тргне по крив пат, а тие не дадат се од себе за да го исправат. Добро, кратко и јасно. Прекрасни гости, прекрасен домаќин. Не за тоа, за родителите. Нешто што навистина ќе не води понатаму, нели, за да може да работиме, нели, се за децата, конкретно дека сите овие луѓе не се случајно, не постои случајност, да се разбереме. Секако. Видите, кој што верува во случајност, не верува во Бога, јас ќе кажам баш спротивно. А намерно ќе го, нели, како дискусија околу сето тоа, реков дека семејството е најбитното нешто и дека ако детето трне по кривиот пат, трга заради семејството, од семејството и токму поради семејството, така да се криви родителите и семејството. Добро, ти благодарам. Ајде, дали ако детето тргне по крив пат, криви се родителите? Види, има многу различни случаи, значи ова го збориме за нормално семејство. Да. Со два родители, кој имаш еден родител, тогаш веќе ескалира ти. Mm-hmm. Не е вака како што се збори нормално. Значи кога имаш, поготово кога е детето живее со еден родител, многу проблем, затоа што поготово психолошкиот дел во училиштето. Знаеш, тука треба многу да се работи од двете страни, и од таткото и од мајката. Затоа што меѓу нив другарите, знаеш кога се овона, знаеш, тоа се зборат некои работи и овона. Значи тука е многу битно мајката како ќе пак говорече доктор ти, ја го кажа во друга емисија, дека мајката е столбот на семејството. А и колку може да, кога треба помош, тука сме. Дете кое што расте во љубов и во здрава средина не може да стане и да отиде по крив пат. Тоа е, мислам дека дете на кое што му е пружена љубов не може да стане лош човек. Значи за да стане, да отидеш по крив пат и да станете лош човек, има причини зошто тоа така. Фантастично завршено. Јас сега ќе им се заблагодарам на моите гледачи, ви благодарам што и оваа недела бевте заедно со нас. Не заборавајте секоја недела 17 часот на Телма телевизија и не заборавајте да не следите и на YouTube и на Facebook и на Instagram, ама ние сме добрата страна на интернетот. Ве поздравувам. Фала. Не заборавајте да кликнете subscribe и не заборавајте да го кликнете звончето за секогаш кога имаме нова содржина да добиете известувања.